Беласица интензивно се подготвува за стартот на пролетниот дел од третата фудбалска лига Исток. Напредок од Радово е првата пречка. Со нив го започнуваат патот кон втората лига. Со три нови засилувања, нов стручен штаб, фудбалскиот клуб Беласица планира да го врати сјајот и да биде гордост на Струмица. И со секој респект према Напредок, исто така има квалитетни играчи што се биле дел од фудбалска школа и на Беласица. Верувам дека и тие се екипа која заслужува респект и дека се добро подготвени, но се надевам на една фер и коректна игра во која планирам да ги освоиме трите бода. Сепак фудбалот е игра каде што не се знае се до последниот свиреш на судијата како ќе заврши. Новото раководство на Беласица ги обедини сите кои оставиле печат во децениското обстојување на струмичките синобели. Поранешни фудбалери со поддршка во намерата на клубот да се врати таму каде што заслужува. Сигурно мора да потенцираме и да спомнеме, да се подсетиме сите дека сите најдобри фудбалери во Македонија, кои значат нешто на ниво на цела Македонија, да потенцирам, се излезени од Беласица. И мора да работиме сите на тоа да не сгасне ова школа, овој расадник на таленти. Значи најпрво му е потребна поддршка на новиот состојек на фудбалски клуб Беласица, Славе, значи целиот град и ние по старите фудбалери што по 15-20 години сме играли на овој убав зелен терен, треба да го поддржиме. И со нашето искуство да му помогнеме и заедно нели она се направи управа да Беласица го најде заслуженото место како што беше и порано. Паралелно со амбициите на екипата за враќање во втората лига, новиот газда на Беласица и концесионер на стадионот Младост најави реновирање на инфраструктурата. Стадионот веќе се реновира полека, пошто е голем зафат, не може многу брзо тоа да се среде. Меѓутоа може и сами да приметите, ќе видите што се случува, сега да не ги набројувам. Старите се облекувални. Да. Планираме да ги реновираме цели. Сега од кровот се почна. Се беле целиот стадион. Прв внатрешниот дел е веќе избелен, сега надворешниот. Тревата нова ќе посееме, веќе купиме трева. Чекаме погодно време. Значи мора да му створиш на спортистот услови. Исто него го очекува сега ова. Значи и тој ги презема првите чекори. Зема семе, набави материјали семенски, набави ѓубриве, набави песок, набави плодна земја и така натаму. Значи, човекот гледам дека е максимално ангажиран да ја поправи состојбата кој што беше со терените објекти. Од пред три недели нов газда на фудбалскиот клуб Беласица, со тоа и на стадионот Младост во Струмица под концесија, е кикбоксерот Славчо Васков Пинда, а екипата се надпреварува во третата по квалитет фудбалско надпреварување во нашава земја.